За христијаните, за цел христијански народ, без разлика каде и да живе во овој свет. Сите оние кои имаат можност, би требало, пожелно би било да скокнат по светиот крз во светите води, без разлика каде се тие. Мислам дека е убав празник, празник кој треба да спојува народ, празник кој треба да трае уште долги години, каде што луѓето ќе имаат некоја верба, некоја блискост, некоја соработка едни со други. Ти кој си благоволил да се крстиш, одио во Јордан и си ги благословил водите, благослови не нас, што со наведнати глави означуваме. Ти кој си благоволил да се крстиш, одио во Јордан и... Сега владико, осветија ова вода. Bog se javi za mnogo godina.